Станува збор за класична корупција, оцени министерката Јанкуловска, објаснувајќи ја кривичната пријава за лидерот на СДСМ Зоран Заев, осумничен дека во својство на службено лице барал висок паричен надомест за да заврши работа во рамките на своите надлежности. Заев ги отфрла обвинувањата, објаснува дека бизнисменот Иво Николов имал три предмети за трансформација на земјиште во општината, од кои два се затворени, а за третиот требало претходно да се внесат изградените објекти во катастар, за да може да се врати во општината. Струмичкиот градоначалник и лидер на СДСМ тврди дека една година Николов го мести и поради тоа неговите адвокати подготвувале кривична пријава за лажно пријавување и нудење подкуп. Канал Виз го побара и бизнисменот Иво Николов од Струмица. Во кусиот телефонски разговор, тој одби да коментира дали е точно дека Зоран Заев го оценувал, а не ги коментираше нито обвинувањата дека сакал да го намести струмичкиот градоначалник. Овде на транзитниот пат во Струмица, поточна на булеварот Свети Климент Охридски, се наоѓа старата конзервна фабрика Мошапијаде. Тука е спорното градежно земиште за кое што полицијата го сумничи струмичкиот градоначалник Зоран Заев за корупција.